Обезбедени се пари за доградба на првиот современ трговски центар во Македонија, Скопје Сити Мол. Компанијата Балфин МК, која го гради центарот, обезбеди финансиска поддршка од Европската банка за обнова и развој, Райфајзен банка Албанија и Комерцијална банка. I'm delighted to welcome you all here today for the signing. Новото уметничко дело, трговскиот центар од 70 милиони евра, ќе стане символ на просперитет и ново обележје со кое ќе се воспостави патот за идни надворешни и внатрешни инвестиции и промовирање на довербата во економската иднина и просперитет на новата Македонија која доаѓа. Во случајот пак со Скопје Сити Мол, за нас во Комерцијална банка е задоволство што успеавме да покажеме дека е можна и заедничка соработка и финансирање на еден поголем проект со такви институции како што се Европската банка за обнова и развој и Райфајзен банката. За вицепремиерот Зоран Ставревски, оваа инвестиција е уште еден доказ дека во Македонија има добра бизнис клима. Денеска овој проект, оваа инвестиција во Република Македонија доби поддршка во износ од 47 милиони евра од конзорциум од меѓународни банки и домашни банки, покажува всушност две работи. Прво и основно дека во Македонија има добри претприемачи, луѓе со добар претприемачки дух кои што знаат да подготват добри, квалитетни, профитабилни проекти, и второ дека има солидна, добра бизнис клима. Скопје Сити Мол ќе има 90.000 метри квадратни површина и со тоа ќе биде најголемиот и најсовремениот трговски центар во Македонија. Во него ќе има 150 различни продажни простории од сферата на модата и забавата, а за прв пат на македонскиот пазар ќе се појават и реномирани светски трговски синџири. Трговскиот центар ќе започне со работа во септември идната година, а се очекува во него да бидат вработени преку 1000 лица.